Социјалдемократскиот сојуз, како што знаете, имајќи во предвид колку многу е сензитивна целата оваа работа, гледате дека за 20-тина денови зовре во целост политичката атмосфера во нашата држава. Многу внимателно ги отвара сите теми поврзани со областа за прислушкувањето. Долго дел од јавноста дури се потсмеваше за тоа дали постојат или не постојат така наречените бомби на Заев. Гледате отколку се отвори баш за 20-тина дена колку стана експлозивна атмосферата. Баш заради таквата сензитивност многу внимателно го водиме овој процес, се со цел да не предизвикаме посебен немир кон граѓанството, особено ако имаме во предвид дека во изминатиов месец единствен политички субјект или политичка сила која што вложува во зголемувањето на немирот и поделбата кај населението е раководството на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски, кои што формираа ад хок разноразни здруженија кои што повикуваат на понатамошна делба во македонската држава и во македонското ткиво, што е нешто што Социјалдемократскиот сојуз нема да го дозволи. На граѓаните и на Прилеп и на Прилепско сакам да им порачам да не се секираат. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е одговорна, државотворна партија, нема да дозволиме со ништо да се наруши секојдневниот мир на граѓаните на Македонија.